Ете така, видовте и од кое село сум прднат јас, ве прошетав, така? Да, дедо. Видовте колку нивје имам. Многу, дедо, шупо е. Све од мајка останато, нема кој да ги копа. Нема. И цвеќиња колку имаше. Све има. Крава видов. Ама мори ти со кравата. Мори, Валентино, да не имаш ти некоја глиста во цревата, само јадиш, суфтер си уште напраена. Полека, мори, салфетката ја изеде, све голтна. Слушај, ма, остај, ова нешто не, денес нервозна. А, Еленче, нек ни баш одев за тие нивјето да се препишат нешто, да му носев скици, такви работи во катастарот. За нивите, ваму што ги гледав. Тој е катастар, ти, Еленче, установа за... На која ката шо е стара? Не, мори, мори, Валентино, глупости плескаш. Катастар ти е установа за таму имовината, имотите кај што се пријавуваат и такви ствари. И сега, пошто е установа, не можам така да одам, јас зедов, кладов вилици, све, се пицнав, се дотерав да чкрапам таму со вилици, да вака кас, кас, кас да му правам. Влегувам внатре и тој на шалтеро ми вика: „Човеко, дали имаш некоја подвижна имовина да пријавиш?“ А, и? И јас му ги вадам вилиците и му викам: „Еве, ова ми е од подвижна имовина.“ Тој ми вели: „А неподвижна имовина?“ Е, му правам: „Неподвижна имовина имам долу в Гајки.“